Денешниот настан представува продолжение на настан кој што го организиравме во декември минатата година, кога ја формиравме и мрежата насловена како демократија и владење на право преку образование, а како членки на истата се средни училишта од источниот плански регион, од југоисточниот плански регион и правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Тоа што го констатиравме на минатиот состанок беа, меѓу другото, и проблемите кои што постојат во средното образование, а се однесуваат на недоволната застапеност на правните предмети во гимназиите и во средните стручни училишта, пред се економските, како и недоволната застапеност или распределеност на предметите кои што припаѓаат во обштествените науки. Тоа понатаму предизвикува и недоволен интерес на учениците кон овој тип на образование, односно образование во сферата на обштествените и хуманистичките науки, бидејќи немаат доволна едукација предходна во тој дел, но исто така, она што мрежата има за цел е да бидат повеќе застапени во постоечките предмети темите кои се однесуваат на демократијата, на владењето на правото, на човековите права, бидејќи средното образование е местото каде што всушност државата ги образова, значи не само да ги едуцира, туку ги креира нашите идни граѓани. Значи, можеме да зборуваме ние за демократија само доколку имаме демократи, а демократите не се создаваат преку ноќ. Демократот не може да стане вистински демократ доколку наполнил 18 години, туку за се, па и за тоа да бидеме одговорни и доволно едуцирани граѓани, во права смисла на зборот, предходно треба да поминеме преку некој модел на образование, а тоа образование, пред се велам, треба да се стекне во рамките на средното. На денешниот настан ние ќе дискутираме за можностите како може да се направи реформа во рамките на наставните планови, во гимназиските и во стручните програми, понатаму како може да се воведат дополнителни теми во рамките на постоечките предмети, да се креираат по-модерни методи за едукација, за веќе споменатите теми, и овие препораки би ги упатиле до Бирото за развојно образование и до Министерството за образование и наука за веќе од наредната или понаредната учебна година да пристапат со пореформирани програми. Во вториот дел, наши колеги од правниот факултет и колеги од средните училишта ќе имаат презентација на научни или стручни трудови кои што се однесуваат на оваа тема, но и на теми кои што се опфатени во рамките на одделни правни и други обштествени дисциплини. Дали сметате дека недостатокот на овие теми всушност сега креира граѓани кои што немаат доволен демократски капацитет? Познато е и во теоријата, и во праксата, дека ние стануваме одговорни граѓани, односно демократи, преку тој процес на така наречена политичка социализација. И тој процес почнува уште во рамките на семејството, па во основното училиште, средното, вие медиумите помагате во тој процес на социализација, и исто така самите работни организации, кога веќе еден човек нели е креиран. Но познато е дека процесот на таа политичка социализација или демократизација е најинтензивен и најплодотворен во периодот на адолесценција, односно во средното образование. И токму темите кои се однесуваат на креирање на одговорен граѓанин кој што има демократска свест, преку соодветни теми и методи, може да придонесе кон она што би рекле демократија со демократи. Бидејќи ние ќе имаме во друга ситуација само декларативна демократија. Демократија која што ќе ја прочитаме во уставот, во законите, но на дело ние не би можеле да зборуваме за луѓе кои што ги почитуваат законите во доволен степен, луѓе кои што се одговорни во политичкиот процес, луѓе кои што знаат да препознаваат тоа што значи вистина во медиумите и така натаму.